После случая вот это. Что? Чека сам да снимем, че лазно пратим. Да види дека нема старото шупанце да коца тука. Молим. Што сакаш? Што да миеш бе сеќе? Тоа гуменото ли да го извадиш? Тоа гуменото да го вадиш сакаш? А? Да. Што ќе умиеш сега? Гледаш дека е жешко. Остави сега тоа, ќе напишам бејато. Е, нема да. Да, заврши. Само со вода. Со сапонче мал. Да, живаш така. Кажи бе се, шо? Може? Ја, ти ја, така, кажи ти нека. Ама што надеме там? Може ли? Абе, вади го ми, ајде. Само пази ѓубри има, го изтрсти внатре ѓубрата. А? Го изтрсти около ѓубрата. Мафни вона, че лазе ќе го прати. Добра. Таня, сине, ќе се спуриш там. Кажи бе, сеце. Да.